Здраво на сите. Јас сум Кика и денеска ќе ве водам низ интересните содржини што ги подготвивме за оваа емисија. Минатата недела паузиравме со емисијата Шорткат поради прогласената тридневна жалост откако 14 лица загинаа во пожарот во Тетовската ковид болница. На семејствата на загинатите им изразуваме најдлабоко сочувство. Воедно ве информираме дека емитувањето на емисијата Шорткат го продолжуваме секој четврток од 19 часот. Во новото издание на Шорткат ќе гледате. Загадениот воздух е поголем убијац од пушењето, совраќајките и сидата. Во годината на железницата, европскиот воз помина низ Скопје. Јутуб пред сериозна закана. Корисниците поминуваат повеќе време на ТикТок. Почнуваме веднаш. Ја започнуваме емисијата со загрижувачка вест од научниците од Универзитетот во Чикаго, кој го подготвија индексот за животниот век поради воздухот. Нивното истражување покажува дека загадениот воздух го скратува животот на милиарди луѓе во светот. Во некој случај и за неверојатни 6 години, со што аерозагадувањето е поголем убијац на луѓе од пушењето, собраќајките или хив и сидата. Научниците велат дека најголем виновник за загадувањето на амбиенталниот воздух е согорувањето на јагленот, додека најпогодена земја е Индија. Опасниот воздух во Индија доведува до тоа жителите во просек да умираат 6 години порано. Во Кина загадениот воздух го скратува животниот век на луѓето за повеќе од 2,5 години. Индексот на научниците покажува дека со сегашното ниво на загадување на воздухот на глобално ниво, секој жител на земјата има пократок живот за повеќе од 2 години. Инаку, според овој индекс, нашата земја има почист воздух од Индија и Кина. Сепак, македонските градови секоја зима се соочуваат со големо загадување на воздухот, а главен причинител за ова кај нас е затоплувањето на домовите. Најновите податоци на Државниот завод за статистика покажуваат дека речиси половина од домакинствата во земјава и понатаму се затоплуваат на огревно дрво во грејната сезона. Второто најкористено средство за затоплување на домовите е електричната енергија, која ја користат 31,3% од домакинствата, додека на централно парно грејење се приклучени 10,25% од објектите. Дрвените брикети и пелети во 2019 година ги користеле 8,49% од домакинствата во зимските месеци. Инаку, загадувањето на воздухот најчесто го предизвикуваат влажните огревни дрва, неправилното согорување на огревното дрво и нередовното одржување на печките. Емисијата ја продолжуваме со главната тема за неделава, а тоа е колку младите го користат возот како превозно средство. Европската недела на мобилност е пред нас, а во понеделникот во Скопје ни пристигна европскиот воз, кој цели 36 дена патува по континентот за да ја подигне свеста за користење на возот како превозно средство. Направивме анкета меѓу младите во земјава за тоа колку го користат возот при своите патувања. За резултатите од оваа анкета, како и за тоа како помина настанот на Скопската железничка станица, повеќе ќе може да дознаете од следниот прилог. ЕУ ја прогласи 2021 година за Европска година на железницата, организирајќи серија на активности меѓу кои е специјален воз што ќе ја пропатува цела Европа. Connecting Europe Express е возот кој што тргна од Лисабон на 2 септември, а до својата крајна дестинација Париз ќе отпатува низ 26 земји и ќе посети над 100 града во периодот до 7 октомври. На 13 септември вечерта, Европскиот воз пристигна на железничката станица во Скопје, каде што се одржа настан во рамките на неговото 36-дневно патување. Жителите на главниот град можеа да се запознаат со активностите кои ги презема ЕУ за зголемување на патничкиот и товарниот железнички сообраќај во Европа. Во својот план да ја постигне климатската неутралност до 2050 година, ЕУ сериозно планира да се подпре на развој на железничкиот превоз како еколошки најприфатливо и најодржливо средство за масовен транспорт. Токму од овие причини, Connecting Europe Express патува низ Европа за да ги промовира железничките проекти кои ЕУ планира да ги реализира
со што возот би постанал омилено средство за патување на граѓаните. За разлика од европските земји, железничкиот превоз во Македонија се наоѓа во незавидна состојба. Од година во година, бројот на патници кои патуваат со воз се намалува, а историски негативен рекорд е постигнат лани, кога со воз патувале само 250.000 патници. Изминатово лето не се обраќаа патничките возови кон Кичево, Кочани и Приштина, а годинава го немаше и возот кон Солун и Белград. За да го испитаме пулсот на младите во однос на тоа колку често го користат возот како превозно средство, МетаМК и Студентарија изработија онлайн анкета на која во периодот меѓу 7 и 8 септември одговорија над 5.000 лица. Анкетата ни покажа дека младите многу ретко го користат возот за патување во земјава, а голем дел од нив никогаш не патувале со воз. На прашањето дали некогаш сте патувале со воз, 66,5% од нашите испитаници одговориле со да, додека 33,5% од нив не патувале со воз во нивниот живот. Високи 35,8% од испитаниците во нашата анкета одговориле дека не се сеќаваат кога последен пат патувале со воз, додека само 19% рекле дека со воз патувале годинава. Железницата како редовно превозно средство ја користат многу мал број од младите, па така само 4,4% од нив одговориле дека месецов патувале со воз, додека минорни 2,8% рекле дека изминатава недела патувале со воз. И на прашањето во просек колку често патувате со воз, 44,6% од испитаниците одговориле дека не патуваат со ова превозно средство, додека 18,4% не можат да се сетат. Со воз секој ден патуваат само 0,9% од луѓето кои одговориле анкетата, додека 3,9% од нив рекле дека патуваат еднаш неделно и дополнителни 9,2% возот го користат само еднаш во месец. Дури 23% од граѓаните на онлайн анкетата одговориле дека со воз во Македонија патуваат еднаш годишно. Одговорите на сите прашања на онлайн анкетата можете да ги погледнете на сајтот на МетаМК во рубриката за млади ЦРЛЗ. Ваквите податоци од онлайн анкетата покажува дека македонските власти треба да работат многу посветено и да инвестираат повеќе за да го привлечат вниманието на младите луѓе кон железничкиот превоз. Инаку, железничкиот превоз е најеколошкото средство за масовен превоз на патници. Во споредба со автомобилите и авионите, возовите емитуваат меѓу 66 и 75% помалку јаглерод диоксид при патувањето, со што најмалку придонесуваат кон климатските промени. Во просек, со патувањето на едно лице со воз во Европа, пресметано е дека се испуштаат 3 пати помалку јаглерод диоксид наспроти патувањето со автомобил, како и 4 пати помалку CO2 во споредба со користењето на авион. Епидемијата на COVID-19 изминатива недели е огромен проблем во земјава. Најновиот COVID-бран не ги поштеди младите, па така речиси секој ден сме сведоци на згаснување на млад живот од оваа опасна болест. Стапката на вакцинирани меѓу младите во земјава е ниска, што го натера Министерството за здравство да го насочи вниманието кон нив. Минатата недела беше отворен пункт за вакцинација против COVID-19 на кампусот на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Министерот за здравство Венко Филипче информираше дека вакциналниот пункт на УКИМ е отворен за да се подигне свеста за имунизација кај младите лица над 18 години. Вакцинацијата против COVID-19 на младите лица на овој пункт ќе се врши со кадарот на универзитетската амбуланта. Ние ја продолжуваме емисијата со една интересна вест. TikTok во многу брзо време може да го надмине YouTube, особено кај младите лица. Корисниците во САД и Велика Британија веќе поминуваат повеќе време на прегледување видео содржини на TikTok наспроти YouTube. Фирмата AppAny, која врши мониторинг на апликациите, открила дека просечното време кое корисниците го поминуваат на TikTok е поголемо од она на YouTube. Овие бројки се однесуваат единствено на телефоните на Android. Сепак, нивните податоци велат дека YouTube и понатаму има повеќе корисници од TikTok, но и дека YouTube е лидер во вкупно време што го поминуваат корисниците во преглед на видео содржини. На крајот на денешната емисија ја имаме веста за првата заедничка песна на македонската пејачка Теа Трајковска и поп дуото Дупер.
Оваа песна е спој на карактеристичните стилови по кои Теа и Дупер се познати меѓу младите во земјава. Текстот на песната е на Теа Трајковска, Илчо Нечовски и Борис Калоринов, а Илчо и Теа ги отпеаа вокалите. Тие при изработката на музиката на песната соработуваа со Лазар Цветковски, кој е и автор на аранжманот и музички продуцент на песната «Не ми даваш сон». Ова беше последната вест од денешната емисија на Шорткат. Пишете ни на Инстаграм доколку ви се допаднаа подготвените содржини, а во било кое време може да ни предложите и ваша тема за емисијата. За да се информирате секојдневно и навремено за вести за млади, посетете го сајтот на meta.mk и побарете рубриката CTRL-Z. Закажуваме нова средба со емисијата Шорткат следниот четврток во 7 часот попладне. Чао, чао!